Од денес пет тимови на волонтери во Прилеп составени од по двајца членови ќе им ги пазарат потребните намирници и лекови на старите и изнемоштени лица, хронично болните, како и на лицата со посебни потреби. Ова е само уште една од мерките на општина Прилеп кои се воведуваат како заштита на овие ранливи категории од коронавирусот. Целта е тие во овој период да останат дома. За контакт со волонтерите е воведен бројот 048 401 700, а од утре ќе има бесплатна линија. Тимовите ќе пазарат со средства на граѓаните, а ќе бидат достапни од 8 до 18 часот. Членовите на тимовите ќе бидат строго проверени лица дека немаат коронавирус. Акредитирани волонтери од општина Прилеп, опремени со заштитна опрема, после телефонскиот повик ќе ги посетат граѓаните во нивните домови и со средства од граѓаните ќе ги набават потребните артикли од маркети и аптеки по избор на самите граѓани и ќе ги достават до нивните домови. Целта е да ги заштитиме најранливите категории на граѓани од коронавирусот и да се намали можноста да бидат изложени на ризик од заразување и што помалку да излегуваат од нивните домови. Со оваа мерка помагаме да се намали протокот, односно движењето на старите, болни, изнемоштени и хронично болни лица во градот, во маркетите и во аптеките. Ги избираме од општина Прилеп и волонтери кои што знаеме сигурно дека во последните 14 дена не ја напуштиле државата, не биле болни од грип или воопшто некое друго заболување. Тоа ќе бидат млади лица кои што ќе бидат заштитени со маски, ракавици и опрема, она што му е потребно. Ни случајно, ниту што имале температура, да напомнам, така да нема да се остави на случајност да било кој да биде, овај, упатен во овие. Од општина Прилеп апелираат граѓаните кои не спаѓаат во овие категории на граѓани да не ја злоупотребуваат оваа телефонска линија. Исто така беше упатен апел до сите маркети и продавници да воведат и онлайн порачки и достава на артиклите до домовите на граѓаните. И сакам јавно да ги повикам стопанствениците и бизнисмените од нашиот град во овие моменти на справување со коронавирусот да им излезат во пресрет на социјално ранливите категории на граѓани со донирање на прехрамбени артикли и средства за хигиена и дезинфекција. На крај, уште еднаш апелирам до сите граѓани на општина Прилеп за свесно, совесно и одговорно однесување и почитување на препораките што секојдневно ги носи Министерството за здравство и владата. Претходно општина Прилеп воведе мерка полицијата да ги контролира возилата кои што влегуваат во Прилеп од општините Кривогаштани, Долнени и Пласница, бидејќи има сомнежи дека таму се вратени лица од високоризичните европски земји, особено од Италија, кои што неконтролирано се движат низ Прилеп, што претставува пак потенцијална опасност за ширење на вирусот. Инаку досега во Прилеп нема утврдено случај на заболен од коронавирус.